Почитувани гледачи, добар ден и добредовте во новото издание на емисијата Супер Звезда. Ве поздравувам јас и моите драги другарчи, ајде да им мафнеме на сите кои што не гледаат, да им пратиме безброј бактежи и да ги поканиме нашите гледачи да останат заедно со нас во ово издание на емисијата Супер Звезда, во кој што ќе имаме можност, почитувани гледачи, да ве одведеме на едно многу убаво и многу специјално место. Дечки, како ви се допаѓа овде? Супер! А како изгледа сето овака на што може да се види? Кралски, нели? Магично, нели? Да. Невидено. Почитувани гледачи, денес ќе имаме можност да присуствуваме на едно од најубавите места во нашата држава. Ќе бидеме гости во новиот македонски народен театар. Дали некој од вас, дечиња, бил досега овде? Не. Не сте биле овдека? А интересно ли ви е тука, да? Некој бил, некој не бил. За оние кои што ова им е прва посета, се надевам дека ќе уживаат, ќе има и многу прашања кои може да се постават. Овде ќе запознаеме интересни дади и батковци, чичковци, тетки од различни професии. Ќе се дружиме со актери, ќе се дружиме со режисери, така да ви ветувам многу интересна и возбудлива емисија. Останете со нас во следните минути, а вие доколку сте подготвени, започнуваме со новата авантура. Да! Ајде, 3-4, полетуваме! Еве, како што кажавме во најавата, денеска сме гости во Македонскиот народен театар и веднаш до мене се наоѓа нашиот денешен домаќин Мила Ангелковиќ. Мила, здраво, живо и добре дојде во Супер Звезда. Здраво, Дарко, здраво, дечиња, добро ве најдовме и денеска се надам дека ќе бидеме добри домаќини. Апсолутно ви благодариме многу што не примивте денеска да бидеме специјални гости во Македонскиот народен театар. Мила, како е да се работи овде? Тоа е излишно прашање. Одговорот се знае. Феноменално, да. Феноменално, браво, дечки. Вие како се чувствувате тука, нели? Топ, супер, како што кажавме во најавата, супер. Мила, ние имаме многу прашања подготвени. Спремни ли сте да давате одговори на сите? По секое време сме спремни. Ајде, дечиња, вие сте подготвени да прашувате? Ајде, видиме да дознаеме нешто повеќе за театарот. Кој сака прв да постави прашање? Еве, ајде, овој Батко овде злато повели, кој е твоето прашање? Здраво, јас се викам Јан и моето прашање е од кога постои театарот и со која представа е отворен? Благодарам, Јан, ова е навистина убаво прашање. Мила, кога е отворен вашиот театар? Која представа беше прва која што се изведе? Да, официјалното отварање на театарот, на новиот објект на Македонскиот народен театар беше на 31 мај 2013 година. Истата година на 7, 8 и 9 декември беше премиерно изведена представата Вечната куќа во режија на Дејан Пројковски и под текст на Јордан Плевнеш. И со тоа се отвори ново поглавје во историјата, така? Да, така. Ви благодарам, супер, ете, гледате, дечиња, научивме, значи, кога е отворен новиот театар, ајде, има ли некој сега второ прашање што сака да постави? Ајде, поред ќе одиме, Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас се викам Калина и сакам да прашам, дали на ова место некогаш имало други театри? Благодарам, Калина. Мила, ќе ни одговорите ли, овде е овој театар единствен во историјата и во минатото или претходно имало и други театри? Значи, овој театар не е единствен. На исто во ова место каде што стоиме денеска постоеле повеќе театри, почнувајќи од првата арена, втората арена, кафана Зрински, Ада кафе и Стариот театар. Стариот театар, кој што се градел повеќе години, почнал да се гради 1913 година, се градел 15 години и конечно бил отворен 1927 година. Тој театар го граделе повеќе архитекти и на крај го финиширал архитектот Димитрije Леко и морам да напоменам дека иницијатор за градбата на тој театар бил писателот Бранислав Нуши, кој што воедно бил и еден од управителите на тој стар театар. Колку убаво. Значи, овде си има традиција самото место, веќе со децении наназад овде веќе постоеле театри. Токму така. Љубителите дури на театарската уметност можеле да доаѓаат и да се дружат и во таа една кафеана која што била овде. Секако, да. Прекрасно, колку убаво. Ајде продолжуваме понатаму, кој ќе го постави следното прашање? Ајде, Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Тања и сакам да прашам кога е конституиран овој театар и кога била првата представа? Ајде, Мила, ќе може ли да ни одговори сега кога е конституиран Македонскиот народен театар? Па да, Македонскиот народен театар е конституиран 31 јануари 1945 година. Истата година, меѓутоа малку подоцна, на 3 април, се одигрува и првата премиерна изведба на представата Платон Кречат во режија на Димитар Кјостаров, кој што во тоа време бил и првиот директор на Македонскиот народен театар.
А во улогата на Платон Кречет ја одиграл маестралниот Илија Милчин. А првата реплика, ако сакате да ви ја кажам, била колку е блиску сонцето, а таа реплика ја има изговорено доенката на македонското глумиштво, тоа е Вера Вучкова во улогата на Велја. Инаку со конституирањето на театарот постоеле тогаш 3 ансамбли, биле драмата, операта и балетот, меѓутоа пред неколку години и пред известен број на години, драмата се одвојува од операта и балетот и оваа зграда припаѓа само на драмата и тука се играат само драмски представи. Колку убаво. Супер, задоволни од одговорот? Да, може да продолжиме понатаму. Се надевам дека и гледачите уживаат во ова што се случува тука. Кој ќе прашува сега да видам? Ајде, Злато, повели кој е твоето прашање. Здраво, јас сум Лани, моето прашање е што се случи со стариот театар? Ова е многу убаво прашање. Со оглед дека сега имаме нов, вечината ги интересира каде е стариот театар, што се случило со него? Точно така, на 26 јули 1963 година во Скопје се случува голем земјотрес, страшен земјотрес, и тогаш тој стар објект, стариот театар, бил изрушен. Значи, бил така оштетен и немало прилика за да се реставрира. И тогаш се одлучило да тој се сруши. Он настрадува во катастрофалниот земјотрес во Скопје 63 година и потоа се носи одлука за негово рушење комплетно? Така, да, комплетно негово рушење. Во тој момент сите актери, значи сите вработени во театарот немале на еден свој дом, на еден начин свој дом, немале свој театар. Што правеле тогаш? Тогаш живееле тие во едни населби, шаторски населби, кои што се наоѓале во градскиот парк на Скопје, и едната од нив се наоѓала таму, а втората се наоѓала во населбата Сарај. Покрај тоа што тие таму живееле, бидејќи тлото на Скопје се тресало сигурно и повеќе од месец дена, тие таму креирале и правеле нови представи. Значи, додека живееле под шаторите, тие продолжиле да си ја работат својата работа? Да, и не само во шаторските населби, туку продолжиле да даваат представи и во населбите низ Скопје, потоа продолжиле низ градовите низ Македонија и во тогашно време, нели, кога била Југославија, правеле 3 години патувачки театар, се додека не им се изградил, нели, еден нов објект. Тоа била монтажна барака која што и ден денеска обстојува и работи како театар во централното подрачје на градот Скопје. Прекрасно. Ајде, имаме ли уште прашање? Леле, колку многу прашања има, Мила, подготви се, ова ќе биде долг ден денеска. Ајде, Злато, одиме. Кој е твоето прашање, Куклички? Здраво, јас сум Татјана, сакам да прашам дали овој театар е направен како стариот? Ти благодарам, Татјана. Мила, дали овој театар е направен ист како стариот што бил тогаш? Да, ова е реплика на стариот театар, со тоа што има некои разлики од типот на тоа што овој театар е многу поголем од стариот театар, се наоѓа на 7200 квадратни метри површина. Во моментот располагаме со две сцени, со голема сцена која што има 724 седишта и мала сцена со 213 седишта наменета за монодрами и камерни драми, значи за помали представи. А стариот театар имало само една сцена со околу 610 и сега не знам точно бројката, знам дека се околу 600 седишта. Јас дефинитивно од она, според фотографиите, можам да заклучам по она што јас го гледам дека на вистина стариот театар е оживеан во ликот на новиот театар. Точно, имаме витрини кои што се нели во одделот на нашата музејска поставка, ќе ги погледнат и дечињата. Во една од витрините имаме фотографии од градбата на стариот театар и тие фотографии се најоригинални и автентични и се превземени од архивот на Македонија, како што имаме една оригинална тула која што е изработена во фабриката Алатини. Од такви тули бил граден тој театар тоа? Од такви тули бил граден, а имаме втора витрина која што е посветена, како што правевме мојавет пред малку, на 26 јули, значи кога се случува страшниот земјотрес, и тука имаме една оригинална маска која што некогаш стоела на фасадата на стариот театар. Потоа имаме кламфа заедно со тула. Таа кламфа и тула ни ја имаа донирано луѓе кои што живееле во околината на стариот театар и кога бил изрушен театарот, ги собирале тие работи и ден денеска ги имаме ние во нашата музејска поставка. И уште еден многу битен елемент имаме во таа витрина. Тоа е кристален грозд, значи од стариот лустер. Стариот лустер, значи фрагмент, дел кристален грозд кој до денеска е сочувам колку прекрасно и колку убаво. Ви се допадна одговорот?
Ајде сега да видам кој има следно прашање. Ајде Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Ема и сакам да прашам каде во театарот е најубаво да се седи? Браво, Злато! Ајде сега да видиме, Мила. Емче убаво праша. Еве дечијата ги интересира. Каде во театарот е најубаво да се седи? Јас мислам дека во театарот е секаде убаво да се седи. Нема значење кој посебно вака место. Меѓутоа имаме протоколарни редови. Во нашиот случај тоа се 9-тиот, 10-тиот и 11-тиот ред. Сега во тие редови седат по-битни гости, можам така слободно да се изразам да кажам. Исто така имаме места каде што седат и доените на македонското глумиштво. Тие исто седат и во тие протоколарни редови, меѓутоа седат во првите ложи, односно на балконите, левиот и десниот балкон кои што се наоѓаат веднаш до самата сцена и во централната ложа. Тоа се неколку правила кои што ги има театарот. Така, значи, предпоставам дека доаѓаат многу политичари, министри, глумци, пејачи, доаѓаат ли амбасадори? Имаме секаква публика, да. Прекрасно. Ајде уште неколку прашања, па ќе направиме пауза. Ајде Злато, еве, од тебе ќе продолжиме кој е твоето прашање. Здраво, јас се викам Елена и моето прашање е кои се професии работат во театарот? Прекрасно прашање. Ти благодарам. Ајде Мила, ќе ни кажеш ти какви се луѓе од кои се не професии работат овде кај вас во театарот? Да, прво кога ќе се спомне нели театарот, на ум ни доаѓаат актерите и сметаме дека само актерите работат во театарот. Меѓутоа покрај актерите да се направи една убава продукциски издржана представа, за сето тоа се заслужни цели екипи. Така, и повеќе Не се само актерите, има други луѓе кои помагаат за целата магија. што стоја зад сцената и зад актерите. Кои се тие сега? Режисерите, тука имаме сценографи, костимографи, драматурзи, вајари, потоа имаме реквизитери, па имаме техничка служба која што работи на тон, на осветлување, на Шминкери, фризери, шминкери, фризери, администрација. Сега може некого ќе изоставам декоратори, значи тоа е цела екипа на луѓе. Така, на вистина ја многу може ќе се поднашминкаме после така, ќе подсредиме фризури, е договорено? Значи. Еве денеска ќе имате и прилика да запознаете некои од тие луѓе и од тие професии. Прекрасно, ви благодарим. Имаме уште прашање или тука готово завршуваме? Да? Ајде Злато, еве, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Ефигенија и моето прашање е колку чини влезницата во театарот? Еве Македонскиот народен театар се обидува значи на луѓето, на секој еден граѓанин да има возможи да дојде и убаво да се чувствува во театарот, со тоа што ќе даде љубава цена на билетот. Пристап. Така, точно. Така да официјалната и регуларната цена не е 300 денари, меѓутоа секој вторник цената на билетот се намалува за 50%, што значи дека секој вторник цената на билетот е 150 денари, потоа имаме секоја среда слободен влез за учениците, поточно за средношколците. Секој четврток имаме слободен влез за студентите, потоа имаме слободен влез за инвалидизираните лица и лицата кои што ги придружуваат плаќаат 150 денари. Децата без родители исто така слободен влез и пензионерите сега во 150 денари. Прекрасно. Јас како средношколец чекајте ме во среда, договорено? Ајде, уште едно прашање поставиме да направиме една кратка пауза. Кој ќе го постави последното прашање? Ајде Злато, ти кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Константина и моето прашање е дали беше неопходно да се направи ваков театар? Многу убаво прашање, ти благодарам Константина. Дали, Мила, навистина беше неопходно да се изгради еден ваков прекрасен и убав театар? Актерите се конечно своји на своето и не само актерите, туку сите вработени кои добија модерен и современ објект. Инаку театарот е позициониран на вкупна површина од 7200 квадратни метри. Истиот има 4 влезови кои се одбележани со скулптурни дела, како паркинг со 30 места. Гледалиштето на објектот е поделен на голема и мала сала со партер и две галерии со вкупно 724 седишта, како и мала сцена со 213 седишта. Што се однесува до интериерот, орнаментиката е запазена во целиот објект,
во влезната партија, салите во делот на администрацијата. Многу е значено што театарот е музеј, нели, сам по себе, бидејќи низ орнаментиката е представено нашето богато културно наследство, мотиви кои припаѓаат од доцна античкото, средновековното и постсредновековното уметничко наследство од сферата на музичната продукција, иконописот и копаничарските творби. Инаку на орнаментиката е аплицирана нашата најубава резба од црквата Свети Спас, орнаментика од музеиците од Хераклеја, детали од теракотните икони од Виница, маски, релјефи, менади, музи и така натаму. Инаку на проектот работеа на театарот наши реномирани уметници како Качев, Кашавелски, Ѓото, беа задолжени за украсување на таванот на главната сала на театарот, каде што е отсликана нели нашата богата културна слоевитост. И во фојето се поставена композиција на скулптури на нашите основачи на театарот, тука се Војдан Чернодрински, Васил Илјовски. А нешто повеќе во однос на екстериерниот дел? Во однос на екстериерниот дел, надворешната орнаментика и автентичниот изглед на театарот, на фасадата на објектот, поставени се скулптури на кои работеа повеќе уметници и тие на еден начин се вклопуваат во естетската целина на архитектонскиот простор и ја доловуваат атмосферата на драмата, на комедијата и трагедијата, значи како и човечките представи кои со својата појава упатуваат на содржината на театарот, литературата, музиката и уметноста воопшто. Нели спомена дека на некој начин театарот е и музеј? Да, би сакала да потенцирам дека во рамките на театарот имаме и музеј во кој се презентирани повеќе меѓусебно компатибилни збирки, плакати, фотографии, програмски книшки, сценографски и костимографски скици, макети, текстови, партитури, документи, вклучително и личните документи на актерите, режисерите, драмските автори. Имаме разни костими, реквизити, мебел, нели? И на еден начин преку оваа музејска збирка посетителите ќе може да се запознаат и со историјата на македонскиот театар, но и да ги видат личните предмети на театарските легенди, како што е Петре Прличко, Мери Бошкова, Ристо Шишков, Коле Чашуле, Зина Крелја, Тодор Скаловски, Натка Бенушливска, Елпида Паковска, Љупка Џундева, се нели до личните предмети на нашите актуелни актери и уметници. И морам да потенцирам исто така дека музејската поставка е концепирана според највисоките музеолошки стандарди. Така, сакам да прашам, новата театарска зграда со каков сценски простор располага? Инаку, театарот со своите технички перформанси се издвојува меѓу европските театарски куќи, од причини што врвот на светските сценски технологии и аудиовизуелна опрема се вградени во самиот театар. Например, поседуваме систем за сценска механизација за голема сцена, систем за сценско осветлување на голема и мала сцена, аудио систем за голема и мала сцена, систем за општо озвучување, дојава и пренос и видео систем во кој со себе содржи видео надзор, видео продукциски и видео проекцијски систем. Мила, ти благодарам. Навистина опширно од твоја страна. Дечиња, задоволни ли сте од одговорот кој го добивме сега? Се надевам дека заслуживме мала пауза и ние гледачите, така? Да. Ти благодарам, Мила, за ова прекрасно и опширно излагање, а сега, почитувани гледачи, правиме кратка пауза. До мене, почитувани гледачи, се наоѓа човекот кој што се вика Игор Георгиев, поточно човекот кој што пали и гаси овде во театарот. Игор, здраво, живо и добре дојде во Супер 200. Здраво, живо, добро ве најдов и добро ни дојдовте. Ти благодарам многу. Точно ли е дека ти си еден од оние кои што палат и гасат овде во театарот? Да, точно така. Јас сум еден од тие чичковци што работата им е да палат и гасат во театарот, а нашата работа е да го доловиме моментот на действието на представата, кога се одвивала согласно со режисерот и неговите барања. Значи, ако треба да направите ден, вие правите ден. Ако треба ноќ, правите ноќ. Може ли да направите така амбиент на не знам, топол амбиент, ладен амбиент, да ни застуди или да ни стане жешко, да, и тоа го правите, нели? Према действието на самата представа, која се играла во тој век, режисериот самиот сака да ни го долови
Значи правото чувство, природното чувство, како ние да се наоѓаме точно во тоа некое време, каде што се одвивала представата и ние се трудиме за тоа да го доловиме моментот, дали е ноќе, дали е дење, дали е изгрее сонце. Дали античко време, среден век или иднина некоја, да. Точно така. Значи не е едноставна работата, ни малку, како палење гасење. Имате ли онакви миксети со многу копчиња? Да, имаме и тоа многу голема миксета со копчиња. Имавме овдека еден батко кој што сакаше да постави прашање. Јаков, подготвен ли си Злато? Злато, кое беше твоето прашање за батко Игор? Моето прашање беше дали вие знаете на кое копче одговара со кое светло. Како знаете? Од каде знаете? Па, сето тоа ни е едноставно работа. Процесот на тоа што ние треба да се доведеме да стиснеме едно дугме, 2 или 5, самиот процес на работа, значи тековни проби, Долги напорни подготовки, не е тоа така. Точно така. Секоја представа си бара различно светло, не? Точно така. Секоја представа си има различно светло, различни рефлектори, позиции на рефлектори, различни типови на рефлектори. Значи константно си имате работа. Вие управувате, ги подесувате, ги насочувате. Ме интересира како сте опремени. За среќа многу добро. Благодарејќи на Министерството за култура имаме сега една дом каде што можеме да се носиме со, да не кажам, европски проекти, а и би кажал дека се европски проекти, стварно се големи, обсежни, врвни. Се надевам во иднина ќе имаме уште поголеми. Самото тоа си бара и многу труд, посветеност. Одговорноста е многу голема. Како што кажавте, секоја представа си носи своја магија, своје искуство, и да не забораваме да кажеме дека секоја представа една за себе не е иста како со наредната. Сето тоа е момент што се доловува во живо. И према тоа имавме сега брзо 100 изведба на представата Фигаро, значи 100 представи за нас ниедна не е иста од сите тие 100. Че сето тоа е во живо и сето тоа е различно од секоја претходна и затоа си ја работа, ја сакам. Една полза што имаме сега моментално, што ни ги нудат условиве, тоа што имаме интелигентни тела, зборам рефлектори, и тоа имаме доста такви, мислам дека се 100, што во нашиот случај ни заштедуваат време, енергија и, па да кажам, и финанси, што еден рефлектор од интелигентните тела ни менја различни позиции во различен момент. Не мора ние тоа физички да појдеме и да го направиме, како што беше до сега. Може, да, нели? Различни бои, различни ефекти, да се долови диско ефект, да се долови концертно издание и се што може да се замисли за нешто визуелно да се оствари. Игор, ти благодарам за твоето гостување во Супер Звезда и се надевам дека дечињата, нивните родители и останатите гледачи имаа можност денеска да научат кои се луѓето и на каков начин ја прават сета онаа магија за театарските представи да изгледаат исто така магично. А сега предлагам дечиња да направиме кратка пауза, договорено? А по паузата се враќаме повторно овдека во програма со останатите вработени од Македонскиот народен театар. Пауза. За целата оваа театарска магија да испадне како што треба, тука е и човекот кој што се вика Александар Петровски и работи со звукот. Така ли е, Александар? Така е, да. Добре ни дојде во Супер Звезда, како Добре, Венедов, супер. Вашата работа, значи, поточно што е? Па, нашата работа се состои од озвучување на самата представа, а во соработка на почетокот со режисерот се договараме според репликите во текстот или на некои одредени действија, пуштаме ефекти, музика, ја озвучуваме самата представа, актерите, доколку некаде е погласна музиката да биде чујноста подобра до публиката и така натаму. Че ја правите магијата, со други зборови. Така? Со други зборови, да. Може да изгледам и вака скромна, тоа е да се точно. прави магија. Како се снаоѓате? Јас имав можност да присуствувам на представата Чикаго. Таму има
огромен број на учесници кои што се озвучени, кои што зборуваат, кои што даваат реплики, кои што пеат. Како успевате на крај да излезете со сите? Само со мојка трпна работа и со многу проби. Значи, прво, тоа е огромна екипа, се состои, нели, сами кажавте, од повеќе ансамбли, имаме тука оркестар, имаме балетска група, имаме актери и така натаму. Сето тоа да се укомпонира треба да се прават доста проби, значи секој посебно пред представата правиме тонска проба со микрофон, значи еквилизации, сите тие работи. Во текот на пробите запишуваме колку луѓе треба да ни бидат отворени. Така, да. И така натаму, значи тонските проби со оркестарот исто кој го озвучуваме исто овде преку нас. Некаде постои во некои представи превземање на аудио сигналот од видео, например, од проекциите и така натаму, таа синхронизација. Има некој филм приказна или нешто што да го позадине. Така, исто работа наша се состои во тоа да не е само тоа што се гледа во представа, да има и позадина, например, снимање, монтажи, на ефекти, на самата музика. Какви амбиентални, например, ефекти вака се пуштаат? Дува ветар, например? Да, апсолутно. Студи на сите у публиката. Студија, сега тоа да го постигнеме, например, тука веќе доаѓа до израз и креативност на самиот човек кој што работи во представата како тон мајстор. Например, дожд, гром. Например, бура. Сега бура, што подразбираме, мораме да имаме повеќе мали ефекти кои што ќе ги ставиме внатре. Ветер, дожд, громови и така натаму, и тоа сето треба да се укомпонира, да се сними, да се измонтира. Дуваат ли со вентилатор пулс вака додека е бурава, па со разбушаени фризури сите да си одат дома? Тоа да, и тоа се случува баш сега нова представа што ја спремаме со господинот Морфов. Баш вчера гледав еден краток дел од една последна негова представа во Софија, што ја работел и буквално видов како дува ветар од вентилатор и се држи еден од актериве за цевка, а нозете му летаат. И таа магија во прво време стварно и за мене беше нејасно додека не видов дека тој е подигнат со сајла. Да држат со јаже. Да. И такви работи постојат. Што вентилатор беше лет на човеков отиде у публика. Да. Да, вистина, стварно, да, тоа се све магии и техники кои што се учат. Имате долгогодишно искуство во вашата работа? Па јас сум веќе во театарот скоро 26-7 години. Претходно работев во македонска телевизија 90-тите години, 3 години бев таму. И останав доследен ова куќа, значи уште од стариот објект. На почетокот од телевизија почнав да работам во операва и балетот заедно бевме. Тогаш па се префрлив во стариот објект во театар Центар и сега сме овдека. Александар, како е да се работи во театар? Одлично, супер. Јас за само тоа што останав толку години ме влече работа да се сакам и затоа останав тука. Ви благодарам уште еднашка за прекрасно интервју што имав можност да го направам со вас и секој пат кога ќе дојдеме во театар и кога ќе слушнеме било какви звуци, дали некој ќе ни чекори, дали нешто ќе ни лета, дали пилиња ќе пеат или можеби ќе дува ветар, да знаете дека има вакви батковци како што е Александар, кои што во позадина тоа го мислеле, го вежбале и го пуштаат во истиот момент додека сме ние во салата. Ви благодарам и на вас. Ви благодарам и на вас за ова прекрасно интервју и се надевам дека ќе се видиме наскоро. Се видиме на работното место горе. Се надевам дека уживавте во денешното издание на емисијата Супер Звезда, почитувани гледачи. Уживавте ли вие, драги мои другарчиња? Да! Ви се допадна ли овдека? Да! Што ќе кажете за Македонскиот народен театар? Каков е? Одличен. Чудесен, волшебен, магичен, многу интересен, да. Малко искочен. Нели, кога ќе пораснете, сака ли некој од вас да биде глумец? Да, режисер имаме, да, браво, супер. А кој ќе прави костими, а? Еве, јас ќе се пријавам да крајам. И Лана заедно ќе шиеме. Договорено? Супер. Се надевам дека си поминавте возбудливо и дека ужива и нашите гледачи во ова што денес имавме можност да им го презентираме. Добрата вест е што ова е само првиот дел од нашето денешно дружење. Би сакале ли повторно да се вратиме во театарот? Да! И ќе мораме тоа да го сториме, почитувани гледачи, бидејќи има многу работи кои не успеавме во оваа емисија да ви ги доловиме. Имаше уште многу батковци, тетки, чичковци и дадички со кои што не успеавме да поразговараме, но тоа ќе го сториме во следната емисија. А до тогаш, што да им кажеме нашите гледачи? Што да прават? Да слушаат кого?
Мама, тато да слушаат, да гледаат. Супер! Супер, значи, слушајте ги мама, тато, гледајте, супер звезда и бидете добри, умни и паметни. Чао, до гледање, пријатно, ве поздравуваме, сакаме се најубаво, да ни бидете живи и здрави и се гледаме за неколку дена од сега. До гледање.